Екипа на Територијалната противпожарна единица Куманово ноќеска по полноќ интервенирала на депонијата Краста, каде што било пожарен отпад, информираа утрово од Регионалниот центар за управување со кризи. Од јавното претпријатие Чистота и зеленило денеска соопштија дека континуирано се интервенира со нанесување на земја на опожарените локации на Краста, а вчера вечер, според надлежните, дополнителен проблем за повторното разгорување на пожарот претставувал јужниот ветер. Депонијата сѐ уште чади, работиме интензивно, хроничен проблем, познат проблем. Сабале се обратив до сите релевантни институции во државава, и до владата, и до општината, и до Центар за управување со кризи, бараме помош во опрема. Работиме со една машина која е изнајмена од приватна компанија, постара машина, со еден наш скип, нанесуваме земја. Добар дел од депонијава што имаше проблем вчера поради овој ветер што го имаше јужен и кој ја разгори депонијава. Добар дел од истава е саниран, меѓутоа сабале и во моментот додека ја давам оваа изјава сѐ уште дими. Работиме, се трудиме, станува збор за голем простор. Дими и на разни места, мислам, како да објаснам, не знам како да објаснам за јавноста, значи метанот излегува на повеќе, ќе санираме на едно место, се појавува на друго место и така во круг не врти, ветерот не прави проблеми, работиме, меѓутоа можностите се тие какви што се.